Да се одржуваат Хилтон стандардите, значи секојдневно да се биде во согласно со највисоките очекувања на еден глобално препознатлив бренд, бренд кој постојано обезбедува искуство што ги одразува имиџот, квалитетот и довербата што ги има стекнато со децении. Хилтон, како една од најголемите светски марки на хотели, оваа година бележи 106 години од своето основање и особено сме горди што преку носењето на хотелот во Македонија сме дел од понудата на највисоки стандарди на хотелско сместување, со што придонесовме и нашата држава да се позиционира на светската мапа на престижни дестинации. Безбедноста на гостите и овозможувањето највисоки стандарди на сервис и услуга одсекогаш биле главни начела по кои се водат сите хотелски капацитети што се дел од овој бренд. Во исто време, организирањето на значајни настани и меѓународни собири, каде што присуствуваат претседатели и високи организации од сите региони, не позиционира како клучна дестинација за високи дипломатски и бизнис настани во регионов и пошироко. На менаџерската позиција сум повеќе од 25 години и семејниот бизнис за мене не е само работа, туку една долгорочна одговорност и вредност што се гради со посветеност. Активно сум вклучена и во оперативното управување и во стратешкото водење на бизнисите заедно со мојот сопруг. Во рамките на City Plaza Holding управуваме со повеќе значајни дејности кои се клучен дел од нашата стратегија за развој и проширување на малопродажбата. Покрај хотелиерството, каде што дел од нашето портфолио се хотелите Хилтон и Стонбридж Хотел, преку превземањето на еден од најголемите ланци на супермаркети Рамстор, како и трговскиот центар Рамстор Мол, кои веќе повеќе од 20 години бележат континуиран и успешен раст, дополнително ја зајакнавме нашата позиција на пазарот. Тоа семејно бизнис портфолио исто така ги вклучува и Капитол Мол, модерен трговски центар, Пера Констракшн, градежна компанија со проекти во областа на инфраструктурата. Во моментот работиме на проширување на модната индустрија со јасна визија за раст и современ пристап. Мојата порака до младите и идните генерации, особено до девојките и жените, е пред се да имаат јасна визија за тоа што сакаат да го постигнат, да веруваат во своите способности, да вложуваат во себе, да поставуваат високи цели и постојано да учат. Успехот не доаѓа без предизвици, но секој предизвик е можност за раст.